Евангелие според Лука, 21 глава За свршетокот на светот А кога Исус ги подигна очите, виде како богатите ги пуштаат своите доброволни прилози во касата. А виде таму една сиромашна вдовица која пушти само две лепти и рече Вистина ви велам, оваа сиромашна вдовица пушти најмногу од сите зашто сите пуштија доброволен прилог од својот вишок, а таа во својата сиромаштија ја пушти сета своја прехрана што ја имаше. И кога некој зборуваа за храмот дека е нахитен со убави камења и со посветени дарови, тој им рече, ќе дојде време кога од тоа што го гледате нема да остане ни камен на камен, се ќе биде разурнато. А тие го прашаа и рекоа, Учителе, а кога ќе биде тоа и кој е знакот дека тоа ќе се случи? Тој им рече, чувајте се да не ве измами некој, зашто мнозина ќе дојдат во моје име и ќе речат, јас сум и времето се приближи. Но вие не одете по нив. Кога ќе слушате за војни и нереди, да не се уплашите, зашто прво треба тоа да се случи, но веднаш не е крајот. Тогаш им зборуваше, ќе се дигне народ против народ и царство против царство. И ќе има големи земјотреси и на разни места глати болести. И ќе има уште и стравоти и ќе се појават големи знаци на небото. Но пред да се случи тоа ќе стават раце на вас и ќе ве гонат, ќе ве предаваат во синагоги и во затвори, ќе ве водат пред цареви и управници поради моето име. Тоа ќе ви биде за да им посведочите а вие, земете го оваа при срце, да не се подготвувате однапред како ќе се браните, зашто јас ќе ви дадам уста и мудрост, на која нема да можат да и противречат, ниту да се одржат сите ваши непријатели. И ќе бидете предадени и од родителите, браќата, роднините и пријателите, а некој од вас и ќе убијат, и ќе бидете намразени од сите поради моето име. Но вам, нема да ви пропадне ни влакно од главата. Со трпение ќе ги зачувате своите души. А кога ќе го видите Ерусалим опколен од сите војски, знајте дека е близо неговиот пустош. И тогаш оние кои се во Јудеа, нека бегаат во планините, кои се во градот, нека го напоштат, а па кои се понивите, да не влегуваат во градот, зашто тоа се денови на одмазда, за да се исполни се што е напишано. Но тешко на бремените и на доилките во овие денови, зашто ќе има голема тага во земјата и Божи гнев врз овој народ, и ќе падјаат под острилото на мечот и ќе ги одведат во робство помеѓу народите. А Ерусалим ќе го газат многу божци, додека не се исполнат времињата на народите и ќе има знаци на сонцето, на месечината и над звездите, а на земјата ќе има тага кај народите и збунетост од бучењето на морските бранови. Луѓето ќе треперат од страф и од исчекување на она што ќе го снајде светот, зашто и небесните сили ќе се разнишат. И тогаш ќе го видат човечкиот син како доаѓа во облаци со голема сила и слава. Ако ќе почне тоа да се случува, исправете се и подигнете ги вашите глави, зашто се приближува вашето откупување. Пото им каже и споредба. Погледнете ги смоквата и сите други дрвја. Кога ќе видите како се развиваат, сами знаете дека летото е близу. Така и вие. Кога ќе видите дека ова се случува, знаете дека Божјото царство се приближи. Вистина ви велам, дека овој род нема да помине додека се ова не се исполни. Небото и земјата ќе поминат, но моите зборови нема да поминат. Но, внимавајте на самите себе, вашите срца да не бидат оддадени на, раз, на, развратни гозби, пијанства и животни грижи и да не ве не ненадејно оној ден, зашто тој ќе дојде како замка за сите кои живеат по целата земја. Затоа, бидете будни и молете се во секое време, за да можете да издржите и да го избегнете се она што ќе настане и да се одржите пред човечкиот син. Денја Исус поучуваше во храмот, а ноќе излегуваше и ноќеваше на гората наречена Маслинова. И сиот народ рано наутро доаѓаше кај него во храмот за да го слуша.